Од 29 јуни до 5 јули годинава, живописното Лесново повторно ќе биде домаќин на уметници од земјата и странство кои ќе учествуваат на 34-тата Лесновска ликовна колонија, една од најзначајните и најстари ликовни манифестации во Македонија. Во организација на Домот на културата „Злетовски Рудар“ од Пробиштип, шесдневната колонија ќе ги обедини академските сликари и уметници во уникатен амбиент на Лесново, каде природните убавини, богатото културно-историско наследство и духовната традиција претставуваат неисцрпен извор на инспирација. Во склоп на програмата на 41-то издание на Штипско културно лето продолжува со две музички вечери кои ќе се одржат во Домот на културата „Ацо Шопов“ во Штип. Во недела, 28 јуни, со почеток во 19 часот, ќе се одржи музичка вечер во чест на доајенот на македонската народна музика Феруз Мустафов. Настанот ќе биде посветен на неговото богато музичко наследство и придонесот што го остави на македонската сцена. Веќе следниот ден, во понеделник, 29 јуни, во 19 часот и 30, публиката ќе има можност да ужива во концертот „За добрите стари времиња“ во изведба на градскиот камерен хор „Астибо“. На репертоар ќе се најдат најпознатите евергрини и безвременски хитови кои ќе ја исполнат салата во Националната установа Дом за култура „Ацо Шопов“ со носталгија и убави спомени.